Македонците од Албанија не само што се под притисок од страна на албанската влада, тие се заборавени од страна на Македонија. Веќе две години како од институција до институција одат во Македонија и бараат да се испочитува договорот за отворање на нов граничен премин во Дебар. И покрај големите ветувања, преминот сѐ уште не е отворен. Повеќе од една година, Македонците од областа Голо Брдо, Албанија, живеат со надеж дека конечно ќе дојде денот кога ќе биде отворен граничниот премин Требиште. Пред две години, премиерите на Албанија и Македонија, Сали Бериша и Никола Груевски, се договориле за што поскоро отварање нов граничен премин кај Требиште, од албанска страна е Џепиште, а од македонска страна во близина на Дебар. По договорот на двата премиери во 2008 година од Никола Груевски и од Албанија Бериша, е си договорено на 28 ноември 2008 година да проработи тој премин. Една недела пред рокот на завршување, од страна албанска се направи. Од страна на македонска уште ништо, не, ниту со прст е мрднато. Ние сега овдека имаме многу проблеми за кажување. Зашто? Овде нема ни лекар, ни ништо. Ние потот го бараме во ондека што се прави премин Требишта со Жепишта, има 20 години демократија што се прави и не се отвори. Таму вие го дадовте и сега не се отвори тоа. Ние овдека целото село бегат од овдека се. Зашто нема никакво? Потот вие сами го гледавте, го видовте. И што ќе се имаме овде? Да не отварат, од кога се збори, ние како Македонци, и зашто да не се отвори потот таму, да ојме да идеме, луѓи, браќа наши, свите. Цел свет така есте. Ми зашто да не правиме така? За сега овој договор го испочитува само албанската страна, кој го направила патот до местото кај што треба да биде граничниот премин, а од македонската страна се чека веќе една година за да биде направен патот до граничниот премин. Едно од барањето наше од Голо Брдо е и отворањето на преминот Жепиште Требиште. Имат години која ни се ветит, а веќе уште немат проработано. За оваа година ни имаат ветено па за да се отворит, оти тој премин е најважниот за живењето на граѓаните на Голо Брдо. За секоја година имаме иселување само за тој премин што немаме патишта, немаме ни инфраструктура, ниту болници, ништо. Македонците од Голо Брдо, за да влезат во Македонија, треба да поминат 80 километри по тешко природни патишта. Со пуштање на овој граничен премин, жителите на оваа област за влез во Македонија треба да изодат 3 километри.